почитувани, Охрид заслужува да свети во полниот негов сјај. Охриѓани туристите заслужуваат нови места за рекреација на современ и модерен начин. Уредувањето на зелените површини во корелација со подигнувањето на свеста за зачувување и одржување на јавните паркови и зеленила резултираат со формирање на пријатни катчиња за одмор и релаксација на граѓаните и туристите од сите возрасни групи. Со уредување на нови, одржување на постојани паркови, придонесуваме за поубав и позелен лик на градот. Во функција на обезбедување подобри услови за економски одржлив развој, инвестиции, а истовремено заштита и унапредување на животните средини, нашите капацитети за време на нашиот мандат ќе ги насочиме кон следните проекти. Изградба на велосипедска патека Охрид Свети Стефан. Проектот кој ќе овозможи безбедно движење на велосипедистите на потегот од излезот од градот до туристичка населба Свети Стефан. Подоцна во изработка на проектот ќе се утврди можноста оваа патека, охриѓани и гостите ќе имаат можност да го користат своето време активно, практикувајќи здрави навики за возење велосипед. Оваа мера е во корелација со мерката за субвенционирање на купување на велосипед. Партерно уредување и изградба на пешачки и велосипедски патеки. Изградба на патека од пристаништето до Канео и Лабино. Патеката ќе претставува ново одбележје на градот и нова можност за релаксација и рекреација. Тоа повлекува и изградба и реконструкција на бедемски зидови над плажата Лабино, завршување на бедемските зидови и патека од источната страна на тврдината, изградба на пешачка патека околу целиот комплекс. Стар град, реконструкција, изградба на потпорни зидови и улици. Стар град, пешачка патека од САТ Кула до Основното училиште Свети Климент Охридски. Изградба на центар за спортови на вода. Изградба на авантуристички адреналински паркови. Со овој проект на посебно избрани локации ќе се изградат повеќе авантуристички адреналински паркови кои по примерот на развиените туристички дестинации во светот предвидува поставување опрема и реквизити за забава на посетителите од сите категории. Зиплајн, ферата, висечки скали и патеки, качувачки карпи и слично. И тоа амбиентално вметнати во самата локација и природа без да се нарушува автентичниот изглед. Изградба на вежбалиште за голф. Ќе служи за учење и совршување на голф техниките како неопходен чекор за совладување на основните правила и техники на голфот, како и место за рекреација на голем број граѓани и туристи. Локацијата ќе биде партерно уредено место и на неа ќе бидат поставени и реквизити за учење и усовршување на голфот. Теренот ќе има свое кафуле и снек бар, како и продавница за голф реквизити. Почитувани, јас сум убеден дека ја препознавате нашата визија, новата ера за Охрид. Почнува ново утро, доаѓаат нови победи, подобри денови за охриѓани. Имаме одлична програма и ја следите разликата и гледате. Затоа бројот 13 е единствениот избор за светлата иднина на Охрид. Со заокружување на бројот 13, со верба во вас, секогаш работа, секогаш Охрид, секогаш Македонија.